На пат за Витлеем. Барајте го Господа кога можете да го најдете. Викајте го додека е близу. Како што знаете, Божиќниот пост е литургиско време предвиден за подготовка за празникот Раѓање на нашиот Господ Исус Христос. За жал, овој период на подготовка често е засенет од друга една подготовка, која повеќе не окупира, а тоа е световната. Замислете колку време и труд трошиме за да се подготвиме за Божиќ. Ги украсуваме нашите домови, поминуваме часови купувајќи совршени подароци, пребаруваме преку интернет најразлични божиќни предлози, храна, колачи. Сигурно има уште многу вакви работи да се набројат. Трошиме одредена сума пари и многу време на овие световни активности. Но зошто? Дали тоа навистина ни е толку многу неопходно? Но што е она што всушност се очекува од нас? И што ако вложиме повеќе труд во нашите духовни подготовки? Но што би можеле да направиме нешто повеќе на духовен план, за да се подготвиме подобро за Божиќ? Замислете колку добро би биле подготвени за Рождеството Христово ако истото тоа време, средства и љубов ги посветиме подготвувајќи се духовно за раѓањето Господово. Предизвик. Да размислиме како да го распоредиме нашето време и да го усогласиме, за да имаме и за световната подготовка и за духовната подготовка доволно време. Кои прилагодувања можеме да ги направиме во нашата дневна рутина, за да поминеме и повеќе време во молитви и размислување, чекајќи го нашиот Спасител? На пат за Витлеем.